Трето послание на апостол Јован. Презвитерот до возљубениот Гај, кого го љубам во вистината. Возљубен, се молам да бидеш здрав и во сѐ да ти биде добро, како што ѝ е добро на душата твоја. Многу се зарадував кога дојдоа браќата и посведочија за твојата вистина, односно како ти одиш во вистината. За мене нема поголема радост од тоа да слушнам дека моите чеда одат во вистината. Возљубен, ти постапуваш верно во сѐ што го правиш за браќата и гостите. Тие ја посведочија твојата љубов пред црквата. Добро ќе направиш ако ги приготвиш пред Бога како што треба. Бидејќи поради неговото име тргнаа, не земајќи ништо од незнабожците. Ние сме пак должни да примаме такви, за да станеме соработници со вистината. Јас напишав неколку збора до црквата, но Диотреф, кој сака да биде прв меѓу нив, не не прими нас. Затоа, ако дојдам, ќе му спомнам за делата негови што ги прави, напаѓајќи не со лоши зборови. И тоа не му е доволно, туку браќата сам не ги прима, а им забранува да ги примаат и оние кои сакаат да ги примат, и ги гони од црквата. Возљубени, не угледувајте се на злото, туку на доброто. Кој добро чини, од Бога е, а кој прави зло, не го видел Бога. За Димитриј посведочија сите, па и самата вистина, а сведочиме исто така и ние. А вие знаете дека сведоштвото наше е вистинско. Многу имав да ти пишувам, но не сакав да ти напишам со мастило и перо, туку се надевам дека наскоро ќе те видам и дека ќе позборуваме лице в лице. Мир со тебе, те поздравуваат пријателите. Поздрави ги пријателите по име. Амин.